Дрвократците секогаш се на чекор пред чуварите на шумите, па како последица на тоа, зелените појаси околу градот и покрај патиштата кои водат кон Осогово и Плачковица се претворени во колосеци. Тоа секојдневно го гледаат граѓаните и шумочуварите, ама никој не успева да им застане на пат или не сакаат. И не се знае кои се поопасни истребувачи на дрвниот фонд во планините. Дали ситните кратци маскирани со патнички моторни возила прилагодени за брза акција и транспорт или оние со трактори и камиони на кои рампите им се отворени. Летово на повеќе бензински пумпи низ градот може да се забележат стари крнти без регистарски таблички во кои се точи бензин и кои тргнуваат некаде да возат. Неретко на 40 на степени се точи бензин во пластични шишиња и покрај врската горивото да се продава исклучиво во наменски црвени туби за гориво со соодветен затворач, кој ќе заврши пак во некое нерегистрирано возило кое главно се користи за специјални операции. Граѓаните се прашуваат зашто друго се користат ваквите искршени возила ако не за транспорт на крадени и огревни дрва покрај патиштата во Рицкиот район на општината или од дворови во градот и селата. Потоа за ноќно собирање на родот од нивите на земјоделците и слично. А во игра се главно старите марки Лада, Застава, Опел, потоа комбиња, пикапи и слично кои се најевтини на пазарот. Препознатливи се побучават и отворениот заден дел со пресечен багажник, адаптиран за носење дрва или брз утовар на бостан, домати и друго. Возачи се главно малолетници кои се специјализирани за брзо действување, дива сеча и за крадење. Немаат сообраќање на дозвола, немаат лична карта, немаат идентитет за да се легитимираат и да им бидат покренати прекршочни или кривични постапки. Се поочигледен факт е дека шумите околу градот Речиси целосно се опустошени, а од шумската полиција нема соодветна реакција, како да не се случува соголување на шумите по Осоговието и Плачковица. Нема реакција ниту од подружницата Осогово на македонски шуми во Кочани, како се во стопанисувањето со шумите да е во најдобар ред. Актуелниот директор чека новата власт да го смени, а тогаш се заборава бидејќи од профитирањето сите засегнати се задоволни. Тоа што е речиси неверојатно е рамнодушноста на прозваните на кои, иако им се укажува на хаосот со бесправната сеча и трговијата со огромно дрво, како мува да не ги ласи. Затоа се вели дека тука нешто смрди и тоа од главата. Ако го смрди од главите на повеќе институции и органи, тогаш епидемијата наречена криминал добива опасни димензии. Од тука прашањето, ќе се најде ли некој да ги пресече долгите пипци на дрвоманипулативната мафија, која ем ги уништува, ем се богати од шумите.